Црна ноќ, тишина. Стара куќа, искршени ѕидови и без прозори. Плач и лелек, страв. Чекориш сам во ноќта и иако знаеш дека таа куќа со децении е напуштена, чувствуваш како некој, нешто да те гледа, следи. Чувствуваш присуство, ама нема никој. Сам во ноќта покрај напуштена куќа. Крвта ти се заледува и срцето чука се побрзо. Што ли се случува? Сцена од хорор филм. Наводно проколната куќа, полна со духови, зло и страв. Легенда која со години се принесува од генерација на генерација. Секоја држава, секој град или место има понекоја приказна за проколната куќа. Градба стара стотици години. Целата во рушевини за која мештаните раскажуваат хорор приказни. Судбини со тажен крај, семејни трагедии, смрт, проклетства и терор. Низ Македонија постојат повеќе куќи за кои локалното население веруваат дека се проколнати, дувло на зли духови и сеништа, на нешто надприродно. И додека многумина веруваат дека ова се само бесмислени приказни за плашење на деца, другите, оние кои наводно со своји очи виделе, почувствувале, раскажуваат за моќта на надреалното, дека сепак постои сила која не може логично да се објасни. Дали тоа се само урбани легенди или има некоја вистина? Денес ви ја прераскажуваме легендата за Зелениот замок во Скопје. Иако срушен пред неколку години, Зелениот замок во скопската насела Пржина со децении наназад беше куќа на стравот. Според старото проклетство се веруваше дека секој кој ќе влезе во замокот по 7 дена ќе умре. Кога го срушија замокот заедно со рушевините се закопаа и многуте морничави приказни за неговото проклетство, кои до денеска остануваат нерешена мистерија. Нема скопјанец кој не ја слушнал приказната за Зелениот замок на улицата во Станичка. Стара баротско-готска градба, изградена пред почетокот на Втората светска војна. Некогаш символ на врвна архитектура, а подоцна куќа на стравот и трепетот, од која велат нема враќање. Оваа стара куќа некогаш била дом на богато 5-члено семејство од Црна Гора, мајка, татко и 3 деца, од кои 2 ќерки и 1 син. Нивната несреќна судбина почнува веднаш по преселбата во Македонија и новиот дом во Пржина. Прво починала првата ќерка на само 15 годишна возраст. Таа го изгубила животот по пат од конј во дворот во замокот. 2 години подоцна нејзината сестра се удавила во бунарот додека полнела вода. Но трагедиите не престануваат тука. Синот, последното чедо, почина од мистериозна болест за која немало лек. По загубата на 3 деца, очената мајка не можејќи да се справи со болката и тагата, се обесил, а таткото, откако ги изгубил саканите, се фрлил во река. Трагичната приказна која носи уште потажно проклетство. После нив, никогаш не живеел никој во таа куќа, во која наводно постојано се слушале плачење и лелеци. Според друга стара легенда, оваа куќа била изградена по желба на богат гроф од Гостивар многу одамна. Па затоа е во тој стил како стар замок во барок. Тој живеел со својата сопруга, која на жалост многу млада го изгубила животот. Подоцна живеел сам, често давајќи го домот на подстанари. Третата легенда за Зелениот замок пак вели дека тој е проколнат од двајца браќа кои трагично загинале во него. Многу приказни, многу трагични судбини кои ќе останат мистерија. Пред 10 години Константин Кајшаров, магистар по кинезотерапија и духовен водач, влезе во проколнатиот замок за да се увери во гласините дека е опседнат со духови. Тој и неговиот тим користеле специјална опрема за детектирање на скриени звуци и појави. Тој, за своето искуство во проколнатиот замок, изјави дека видел и почувствувал присуство на духови. Кајшаров сподели дека плачот на демоните почнал да се придушува кога тие влегле во куќата и дека со нивната инфраред камера забележале силуета, малечка како џуџе, кој влегува во собата. Заедно со силуетата почувствувале и шум, а потоа камерата се исклучила. Според неговото искуство, тој вели дека врз Зелениот замок и врз оние кои живееле во него е фрлено проклетство, а истото ќе престане само кога ќе се покајат за направените гревови. За тоа дали е вистина или не оваа приказна одлучете вие, но сепак нејзиното слушање ја заледува крвта.
Духови, толосоми, самовили вампири, ѓаволи и други јадски суштества шетаат низ битово. Дел од објектите за кои се верува дека има духови се на широк сокак во стројот центар на битово. Проколнатите куќи ги дели само еден зид од најатрактивните битовски кафолиња. Во нив играта пука секоја вечер, а никој не се сомнева дека само на чекор до нив надземни суштества имаат свој сопствен пир. Една од оние проколнати е и двокатната зграда, која се наоѓа веднаш спроти градската кафеана на хотелот Епинал. Или поточно, објектот што граничи со архитектонската убавина, на која битолчани редат романтични приказни дека во неа живеела убавата битолчанка Елени Каринте, големата љубов на питомецот Кемал Ататурк, творецот на модерната Турција. Во спорната зграда никој не останал повеќе од неколку дена. Барем вака раскажуваат жители на широк сокак. Крцкање, необични звуци, тропање и кој знае какви нестрашни нешта се случувале таму. Други пак не веруваат во духови во ваквите озборувања. Тие велат дека станот е во собственост на една богата битолска фамилија, која поради големиот имот не стасала и овој стан да го реновира и да го користи. Но сепак останува прашањето зошто еден од поатрактивните објекти на широк сокак би изјаел празен со децении. Во изминатите години се реконструираа фасадите на сите објекти на широк сокак. Единствено оваа фасада е без лик. На неа се забележуваат обиди за реновирање и доградување, но се уште стои малтерот. Приказните на битолчани дека во зградата живеат вампири и самовили не ги остава рамнодушни ниту помалите. Мајка на 7 одделенка вели дека соучениците на незината ќерка, понесени од фантазијата, веќе подолго време се подготвувале да влезат во зградата и да се соочат со духовите. Веќе неколку пати ја одрекам ќерка ми од намерата со своите соученици да влезе во зградата. Ја уверувам дека таму нема никакви духови, дека се тоа се само приказни, но деца како деца. Од она што ќе го гледаат на телевизија се снимаат самите филмови, вели родителот. Битолчанец кој се занимава со екзорцизам и кој ја усовршувал својата специјалност низ белиот свет цели 3 децении, вели дека такви проколнати куќи има уште неколку, и тоа во стројот центар на битово. Една од куќите се наоѓа кај познатата Аргирица, втората е наспроти една од црквите во градот. Во некој од нив бил повикан да ги избрка духовите. Тврди дека успеал и оти собствениците сега мирно спијат. Прашан зошто тие надприродни сили се вселиле во куќите, тој вели дека причините се разни, но најчесто станува збор за ужаси кои некогаш таму се случувале или за надприродна емотивна врска меѓу почината личност и некој нејзин близок човек. Па живиот никако не го остава духот на мртвиот да се замине. Во една таква куќа, вели тој, се случувале колежи за време на Илинда. Битолчани веруваат дека еден од проколнатите објекти сега е наменет за хотел. Наводно, пред 60 години во будрумите на објектот биле мачени сите оние кои што мислеле спротивно на тогашниот систем. Вистина или лага од страв, суеверие или пак некои други причини, сепак најголем дел од овие куќи и објекти во градот и натаму се празни. Оставени на забот на времето, иако површината на објектите и локацијата каде што се наоѓаат се исклучително атрактивни. Парчиња стакло. Оваа година во моето мало, во стара куќа се пресели млад брачен пар. Како би се запознале подобро со новите соседи, мајка ми испече колачи и ме прати да им ги однесу. Тропнев на нивната врата и после неколку секунди ми отвори млада жена со црн фустан. Ме покани унатре и ме понуди со чај. Влегов со малку страв. Низ целата просторија имаше парчиња од искршени стакло, како да се спремаа да ги променат сите прозори во куќата. Го испив чајот и станав со изговор дека брзам за дома. Таа вечер, додека ноќта се спушти, долго се превртев во креветот. Додека спија, во главата слушнав некој глас. Кога дојде утрото, сватив дека мајка ми и татко ми веќе се заминати на работа. Бев сам. Се слушнав звончето на вратата. Тргнав да отворам, ама немаше никој. На подот имаше порака. Мораш да ни помогнеш, мораш.
Брзо се заколчив. И се јавив на мојата најдобра другарка за да ја раскажем се, ама од другата страна го слушнав оној изглас од сонов. И одеднаш вриснав силно. Потрчав кон онаа стара куќа. Вратите сами се отворија. Скоро се онесвестив од шок. Во куќата стоја мојата најдобра другарка, мајка ми, татко ми, девојчињата од класот. Сите кои најмногу ги сака. Сите беа во стаклени кафези од кои не можеа да побегнат. Тогаш се појави онаа жена и нејзиниот маж. Не се ни снајдов, а тие двајца ме турнаа во еден таков кафез. Викав и се бранев, ама неуспешно. Удирав со рацете по стаклото, сил дека од умор не паднав на подот и вајда сум заспал. Се разбудив во болница и покрај мене беа мајка ми, татко ми, недобрата другарка и сите девојчиња од класот. Бев пресреќна што тоа беше само еден глупав сон, но тогаш на вратата од болничката соба влезе онаа жена. Носеше букет цвеќиња и чоколада. Рече дека дојде да се заблагодари за ковачите кои ги однесов. Додека ми го подаваше букетот, видов дека на рацете имаше многу пресекотини од стакло. Таа само на брзина ги повлече ракавите меѓу прстите и рече: "Не е тоа ништо, само малку исекотини од стакло." Куќата за зимување. Ова се случи минатата зима. Јас и моето семејство, заедно со мојата другарка и мајка и на другарка ми, заминавме на зимување. Додека одевме, догледавме една куќичка. Мојата мајка предложи тука да се сместиме. Сите прифатија освен јас. Не сакав, бидејќи таа куќа ми изгледаше сомнително и многу страшно. Ама сепак ме убедија. Скоро цел ден се санкавме и се глупиравме во снегот, но дојде вечер, она од што најмногу се плашев. Другарка им беше среќна поради првата ноќ во куќата, ама јас не. Вечеравме и се спремивме за легнување, кога одеднаш се слушна бум. Јас не можев да дишам од страв, исто и мојата мајка. Другарка ми рече да не се секирам и ми рече дека сигурно некоја гранка паднала надвор. Но не ме убеди баш, па затоа појдов надвор да проверам што се случило. Надвор немаше ништо. Кога се вратив на подот, најдов порака облеана со крв и вода. На неа пишуваше само: "Во 2 часот." Ни таа, ни јас не знаевме што значи тоа. Сите после некое време заспавме. Но онака, во еден момент се разбудив. Погледнав на мојот мобилен телефон. Беше точно 2 часот. Вратата од собата полека се отвараше и по неколку секунди сама се затвори. Се околу мене беше црно. Осетив мирис на крв. А после одеднаш нешто започна да ме дави. Се онесвестив. Се разбудив во болница. Мојот татко беше покрај мене и ми рече дека само мене ме пронашле во онаа куќа. Мајка ми, другарка ми и нејзината мајка исчезнаа. Соседот со црн мантил. Ова беше баш вчера. Бев на роденден кај една другарка и си игравме со топка. Одеднаш мојот брат ја шутна топката во дворот на соседот. Сеќе беше добро да беше соседот нормален, ама не беше. Наводно тој стално ги труе кокошките и овците на другарка ми што ги имале дом. Заради тоа, веќе со години не заминале на мора од страв дека соседот сеќе им уништи. Едноставно се плашеле да го остават празно. Кога видовме каде заминала топката, се згрозивме. Сите се наеживме. Никој од нас не сакаше да отиде по топката. Сите умиравме од страв. Но јас секогаш одев онаму каде што не ми беше место, па јас, свативте, баш јас отидов по топката. Кога влегов во дворот, сватив дека топката влегла во куќата низ отворената врата. Ужасно. Ништо друго не ми преостана, освен да отидам по неа. Тивко отидов по неа. Топката беше на почетокот од ходникот во куќата и мислев дека се ќе помине лесно. Но кога ја зедов топката во раце, некој ме фати.
Беше тој, висок човек со црн мант. Крвта ми се замрзна. Ме однесе во еден затворен простор, полн со гуштери и змии. Мислев дека сум готов. Одеднаш ги отворив очите. Лежев на подот, а главата ми беше крвава. Ми рекоа дека топката ме погодила во глава. Тогаш приметив дека покрај моите родители стои соседот. Ми намигна, а кога никој до мене не можеше да го слушне, тивко ми шепна на ухо: се надевам дека повторно ќе ме посетиш. Белата маска. Ноќ на вештерките, мојата омилена ноќ. Сама дома со хорор филмови и колачи. На програмата беше филмот Белата маска. Кога почна филмот, на екранот се појави мојата улица, поточно мојата куќа. Следев се, а сите светла се изгаснаа, се исклучи телевизорот. Осетив чудна присутност околу мене. Беше тоа некоја црна сенка која почна да кружи околу мене, носејќи нож во рака. Застана пред мене и видов бела маска која го прикриваше лицето. Нејзините раце беа бели како снег. Имаше долга црна коса која го покриваше со капото. Не сакам така да умрам, си викав во мене. Но го гледав ножот кој стоеше на масата на 1 метар од мене. Ја собрав целата храброст и заминав по него. Се случи многу брзо, не ни приметив дека ножот го забив во срце. Из маската се спуштија крвави солзи. Сенката ја тргна маската и го покажа своето бело лице. Само тивко изговори: фала ти, ми ослободи од проклетството, но сега е твој ред. Додека го кажуваше тоа и мене ме направи таква рана. Стоев така ме ѓепсара, не се мрдав ниту зборував. Почна да зборува неразбирливи зборови, а нејзината крв почна да се спојува со мојата. Ги затворив очите. Одеднаш вресок од телевизорот ме пробуди. Фала Богу, тоа беше само сон. Се насменав, но насмевката брзо ми исчезна. Кога го потивнав ракавот на пижамите и на мене видов свежа рана, се уште влажна од крв. Најлошиот Божиќ. Тоа се случи минатата зима, на Божиќ. Тато и јас отидовме во неговата канцеларија, затоа што таму имаше оставено поклони за нас. Во канцеларијата имаше подрум. Секогаш кога требаше да одиме во тоалет, ми беше страв да влезам во подрумот, но секогаш успевав да појдам. Додека тато ги спремаше поклоните, отидов до подрумот. Знаев дека нема ништо да ми се случи. Поточно се надевав, но нешто почна да чука. Најбрзо што можев излегов од подрумот и му реков на тато дека мора одма да одиме дома. Кога стигнав дома, размислував за подрумот. Полека се спушташе мракот. Почнаа да не доаѓаат гости со многу подароци. Ги отворав подарок по подарок и во еден најдов нешто чудно. Порака во која пишуваше: денес на полноќ ќе дојдам да разговараме. Тоа ме заинтересира многу, но мислев дека некој се зафркава со мене. Дојде полноќ, не верував дека некој ќе дојде, но сепак очекував него. Одеднаш се изгасија сите светла, сите исчезна и се појави некој човек со крвави раце. Со длабок глас рече: изгубете се сите од мојата куќа. Светлата се запалија и сите повторно беа во дневната соба. Не спиев цела ноќ, утрото одлучив да одам во тој подрум. Најдов уште една порака. На неа пишуваше: следниот Божиќ во исто време, на исто место. Човекот на мојот прозорец. Една вечер, моите родители заминаа на некоја вечера и јас останав сама дома. На секој 2 часа соседката ме проверуваше што правам, бидејќи моите родители не сакаа да останам сама. Многу им беше досадно, па одлучив да се гледам на камера со мојата другарка Ема. Разговаравме 2 часа, за се и сешто. И баш кога помислив дека се забавуваме, догледав лик од некој човек на мојот прозорец. И објаснив на другарка ми Ема што видов, но таа не ми веруваше. Ликот исчезна и јас се смирив. По некое време, кога погледнав од прозорот, го видов ликот на истиот човек, но овој пат тој беше поблиску.
Појдов до прозорот и ги спуштив ролетните и започнав да плачам. Ема ми рече дека ќе се јави во полиција и додека таа го држеше телефонот во рака, прегледа. Изгледаше како да видела дух. Ја прашав зошто така ме гледа и таа едва ми одговори. Погледни зад тебе. Јас се свртев и видов човек со нож во раката кој сака да ме убие. Во следниот момент јас лежев на креветот. Околу мене беа моите родители, Ема и полицаец со записник во рацете. Најмногу ме интересираше што Ема видела кога оној човек ме проводел од зад грб. Таа ми рече дека во моментот кога ме проводел, камерата се изгаснала. Веднаш дотрчала до мојата куќа и ме нашла несвестена. Се уште никој не знае кој бил тој човек и што тој ден се случило. За повеќе вакви видеа, заследете не, оставете лајк и некој коментар. Поздрав!